Како што беше ветено, така синоќи се оствари боксерскиот меч Пинк Пантер Славија Бања Лука да се одржи на отворена сцена. Рингот беше поставен во мултимедијалниот центар Канал 77 и во прекрасен амбиент се забележа и историската прва победа на Пинк Пантер во рамките на оваа регионална лига. Уште на стартот штипските боксери имаа сигурни први бодови, откако противникот на Александар Ристевски во категорија до 56 килограми не се појави на рингот. Во следните две борби, нови поени донесоа Јасин Лама во категорија до 60 килограми и Денис Муаремовски во категорија до 64 килограми, со што се зголеми водството на Пинк Пантер на 6 спрема 0. Дејан Ристевски во категорија до 69 килограми загуби од Јован Степановиќ за резултат 6 спрема 2, за да во следната борба во категорија до 75 килограми Гоце Јановски го победи одличиот Един Сејдиновиќ за резултат 8 спрема 2. Никола Арсов не се појави на рингот во категорија до 81 килограм, така да Петар Мавковиќ го намали скорот на 8 спрема 4. Марко Дотиќ загуби во категорија до 91 килограм од гостинскиот боксер Зоран Радиќ за враќање на неизвестноста и резултат 8 спрема 6. Во последниот меч се решаваше судбината за победникот или за израмнување. Димитар Ташков во категорија плус 91 килограм уште со давањето знак на гонгот тргна во силен налет кон противникот Бранислав Даниловиќ, по што беше принуден судијата да му брои. Кон крајот на првата рунда, гостинскиот боксер доби силен удар и се најде на подот, но и по второто броење продолжи да боксува. Веднаш по завршувањето на првата рунда беше фрлен пешкирот на рингот во знак на предавање на борбата. Победа на Димитар Ташков, со што овозможи Пинк Пантер како клуб да ја оствари својата прва историска победа во регионалната лига во исклучително пријатен амбиент и во идеални временски услови на отворената сцена во просторот на Канал 77.